Наскоро престои посета на претставници од српскиот текстилен кластер на македонски производни капацитети. Пандемијата нив ги обедини во барањето начин како да најдат работа, да обезбедат пласман на своите производи и да преживеат подолгите месеци неизвесност. Дополнително, значи, ќе се организираат активности и средби и се надеваме дека една ваква соработка во ова време на пандемија ќе може да придонесе за подобро функционирање на компаниите од двете земји. Очекувањата на двете страни од оваа средба се големи, бидејќи веќе се подготвува заедничка стратегија која нив треба да ги одведе на досега за нив нови пазари, друг вид на нарачки со нови стандарди. Секако, значи, компаниите од двете земји се свесни дека треба да вложат во подигање на стандардот, што се однесува и во делот на квалитетот, со кој што, нели, би се пробиле на нови пазари, но тука секако неминовно е и делот на социјалната одговорност, која што треба и компаниите од двете страни да посветат внимание на подобрување на овој дел. Ова е прва средба на кластерите од двете земји, но за многу кратко време на нив ќе им се придружат и колегите текстилци од Грција, со што практички ќе профункционира првиот обединет балкански текстилен кластер. Се планирани средби и посети од страна на македонските и грчките компании и во насока на една заедничка соработка помеѓу компаниите, посебно во делот на развој на дизајн и развој на нов кадар потребен за текстилната индустрија, и сметаме дека тоа ќе придонесе исто за подобра позиција на секторот при излез на трети пазари. Конкретни ефекти од средбите и од контактите со западноевропските и пред се скандинавските земји се очекува многу бргу, бидејќи оптимизмот на нашите соговорници е, вели, дека со работа може да се почне уште во август или септември, кога е почеток на новата сезона. Доколку планираното се оствари, ова би значело обезбедена работа за голем број помали и поголеми текстилни фирми од Македонија, но и ниво повисоко од досегашното, што значи и повисоки цени од досегашните.